На закани и обиди за попречување за продажба на конфискуван имот, на поранишниот директор на УБК Сашо Мјалков се пожали денеска првиот човек на Агенцијата за управување со одземен имот Дритон Небил. Во моментов на аукција се ставени 4 недвижнини кои беа во собственост на Мјалков во вредност од 330 000 евра. Станува збор за 3 стана и еден гаражен простор кои му беа одземени со правосилна пресуда за случајот за перење пари Империја. Небил избегна официјално да го посочи името на Мјалков и кој конкретно ги упатил заканите, но порача дека нема да дозволи да се спречи продажбата на имотот. Значи, апелирам дека нема место за стравување и нема да дозволам да се попречи извршувањето на ниту еден предмет за кој е донесена веќе правосилна судска одлука. Обидот да не заплашите е на погрешна адреса. Ништо не на заплашува. И нема да застанеме се додека правдата да дојде на вистинското место. Заканите, како што рече, се пријавени во надлежните институции. Јас сум подготвен да ги бранам интересите на државата и граѓаните, како и да водам сметка за сигурноста и безбедноста на вработените државни службеници во агенцијата. Тој притоа апелираше јавноста да се пријави на аукцијата за имотот. Агенцијата за управување со одземен имот во септември продаде вкупно 3 одземени недвижности на Мјалков, 2 стана во Охрид и 1 земјиште, а во буџетот беа инкасирани 244 000 евра. Во случајот Империја Мјалков призна вина и се спогоди со обвинителството, а казната беше 3 години затвор и конфискуван имот во вредност од околу 30 милиони евра.